Болеста чвореста кожа ги демне фармерите. Од пред неколку дена во Македонија откриен е прв случај во Демир Каписко, пошто животното е уништено. На фармерите, ветеринарните лекари им ги посочија симптомите кои ги има болното животно. Инкубацијата на болеста трае 2 до 3 недели. Значи, зборуваме за болест која е предизвикана од вирус. Се пренесува конкретно преку комарците и преку мувите. Битно за оваа болест е најповеќе да се каже за сточарите да имат во предвид дека болеста се манифестира со исцедок од устата, се манифестира со покачена температура, со намален апетит и намалено производство на млеко, конкретно за кај говедата, бидејќи оваа болест најповеќе се појавува кај крупниот добиток, односно кај говедата. Лек за оваа болест нема, но како превентива, односно да не дојде до заболување, е да се врши дезинсекција. Ветеринарите препорачуваат. Се надеваме дека нема да ја има кај нас, мада не гледам некоја реална стварна ситуација дека оваа болест ќе не одмине. Опасност за луѓето нема, затоа што не е пренослива од животните, но поради лесното ширење, сточарите можат да трпат големи загуби. Од Агенцијата за храна и ветеринарство најавија дека сите сточни пазари ќе бидат затворени, што значи продажбата на жива стока и изложбите е одложено, односно носењето на стока на пазарите е затворено. Чвореста кожа е болест која е типична за Африка, но со поместувањето на температурните граници се шири преку Турција, Грција, Бугарија, Иран и Ирак и стигнаа и во земјава.